Почитувани новинари, почитувани граѓани. Политиките и мерките на СДСМ кои се насочени кон враќање на парите назад кај граѓаните ги даваат своите резултати. Во таа насока е и мерката Мој ДДВ, преку која 15% од данокот кој го плаќаат граѓаните се враќа назад во нивниот буџет. Исплатата на првите парични средства од мерката Мој ДДВ е во тек. 186 милиони денари, или изразено во евра нешто над 3 милиони евра, се враќаат назад на сметките на граѓаните преку Мој ДДВ. Ова се средства кои граѓаните ги добиваат за третиот квартал, односно за месеците јули, август и септември. За овој период скенирани се над 22 милиони фискални сметки, со вкупен промет од околу 11 милијарди денари, а пресметан ДДВ во вкупен износ од околу 1 милијарда денари. Успешноста на мерката Мој ДДВ се гледа и во тоа што граѓаните не само што добиваат денар плус на својата сметка, туку тие се и даночни инспектори и директно помагаат во сузбивањето на сивата економија. Мерката Мој ДДВ е еден од начините преку кои државата покажува вистинска грижа за граѓаните и сѐ повеќе пари завршуваат во нивниот семеен буџет. Ги повикуваме граѓаните помасовно да се вклучат во овој проект, со што ќе помогнат во борбата со сивата економија, а во исто време ќе добиваат поврат на средствата назад. Се грижиме за сите, на прав пат сме.